Почитуван градоначалник на општина Кочани, почитуван министар за транспорт и врски, почитувани присутни од општинската администрација. Посетата на општина Кочани е добар повод да објавиме вест дека наскоро ќе започне изградбата на типски живеалишта со соодветни услови за живење за 24 семејства, со околу 120 лица вкупно, кои подолго време живеат во субстандардни и импровизирани живеалишта во ромската населба во Кочани. За оваа цел се предвидени средства од стратегијата за ромите во областа за домување во висина од 25 милиони денари. Од нив 16 милиони денари се обезбедени од Министерството за транспорт и врски во рамките на стратегијата за ромите и дополнителни 9 милиони денари од буџетот на општина Кочани. Живееме во време кога секој заслужува пристоен дом. И тоа е врвна обврска на владата и на локалната самоуправа во секоја општина во сите наши региони. Да направиме се што треба нашите сограѓани, од секоја заедница, од секоја социјална група, да се чувствуваат сигурно и безбедно. Ова е добар пример на градење и поврзување на централната и локалната власт. Ќе го спроведеме и во останати општини, каде што населението има потреба и каде што има услови за спроведување на вакви слични проекти. На тој начин, нашите заложби ќе создадат добар пример за идните генерации, затоа што нашиот потенцијал доаѓа од нашите граѓани. Наша примерна цел е да подадеме рака секому и да обезбедиме услови за афирмација и шанси за успех подеднакво на сите наши граѓани. Во оваа фаза градиме домови за престој на најпогодените, како основа за поширока социјална интеграција и самостојно домување. Во таа насока и во овие услови, со неопходните мерки за лична заштита на работниците, во полнеќе изградбата на социјални станови, кои се дел на градежништвото, се значаен сегмент од капиталните севкупни проекти на државата. Колку за споредба, во периодот од 2011 до 2017 година, односно за 6 години, биле изградени 678 станови, а во периодот од 2017 до 2020 година, или за 3 години, се изградени и се во тек на изградба 897 станови, од кои 10% како позитивна квота во критериумите ќе бидат наменети и за ромската заедница. Во овие капитални проекти го враќаме достоинството на граѓаните со социјални мерки за излекување на наши сограѓани во социјален ризик од зоната на сиромаштијата со решавање на стамбеното прашање на многу семејства. Благодарам.